Фудбалската федерација, бивши и сегашни фудбалери, први понудија помош за фудбалската легенда Венцислав Симоновски Кичо, по прилогот на ТВ Стар за екстремната сиромаштија во која живее еден од некогаш најдобрите македонски и југословенски фудбалери, иницираше реакција од неговите соиграчи и обожаватели. Раководството на федерацијата најавува дека ќе ги разгледа сите можности како да му помогне на Венцислав Симоновски. Иако сѐ уште во некоја рана фаза, за популарниот Кичо би се пронашла некоја позиција на координатор во некоја од академиите на ФФМ. Стои во соопштението од федерацијата. Реакции пристигнаа и на социјалните мрежи. Кичо Симоновски, легенда на Вардар, го има на моите слики од фудбалот, да се помогне. Гинеше Кичо на терен. Жално. Па како може национални пензии да имаат еден куп пејачки, а спортисти кои нешто значеле, ни социјално немаат? Телевизија Стар се обиде да стапи во контакт со Центарот за социјални грижи во Делчево, но оттаму директорот одби разговор со нас под образложение дека е презафатен. Тој требаше да објасни зошто Венцислав Симоновски не добива социјална помош, иако според изјавите на неговата снаа сите документи се доставени. Центарот, тоа се само ми го викат. Немаме ние ингеренции. Јас највеќе со тоа сам револтирана. Поради сето ова, некогашниот шампион гладува и самува во мрак. Нема никакви приходи. Струја имаш? Не, струјата ми е исклучена. Колку време? Има 4 години веќе. Тешко ли се живее вака? Е, па вака, без услуги. Тешко е. Досега Кичо има добиено само еднократна помош од општината. Сите останати кои сакаат да помогнат, тоа можат да го сторат со уплати на жиросметката 300 0571 020 755 63, Комерцијална банка.